да купува струја преку тендери и од други фирми, прават фирма, една во Македонија, една во Србија. Легитимна идеја, оке. У таа фирма се и Сања Божиновска, и Гордана Кочевска Димитриевска. Ја прават фирмата и почнуваат да купуваат струја за Македонија преку оваа фирма. Малце поработе таа фирма и ја затвори. Тогаш ги има направено големите сделки. За да потпише таа фирма дека ќе набави од Руднап, кај што Сања Божиновска е директорка на продажба, Мисковика баци рака овде ка 15% и ја ти го давам тендерот на тебе. И таа фирма, која што ја формира он со Сања и со Гордана, набавува струја од Руднап, ја продаваат на Елем, 15% договорени. Од 1 000 000 евра набавка на струја, 15% се 150 000 евра. Точно дека со професорска плата тоа не може да се направи. И точно ако јас би работел само како професор, со професорска плата не би можел да направам таков дом. Но исто така е точно дека заедно со мојот партнер во фирмата Фонко Хидро во тој период изградивме неколку мали хидроцентрали во вредност од неколку десетици милиони евра. Зашто заработив? Дома се повеќе облечени сме, пониска е температурата, помалку грееме и така на тоа. Нормално е ка штедиме, јас живеам од професорска плата, јас. Во политиката живеам од примањето кој што го имам на мојата матична институција, Машинскиот факултет во Скопје. Нормално е дека како влија инфлацијата на другите семејства, влија и на моето семејство, јас. Не водам бизнис, немам дополнителни приходи. Точно е дека работејќи за многу мултинационални компании од регионот и од Европа, учествував во сделки каде што се тргуваше електрична енергија од неколку стотици милиони евра, заработив. И тоа јас не го кријам. И за тоа... Не водам бизнис, немам дополнителни приходи. Чеки се. Овој интервју е само пред 2 години на еден он. Да. Ти си водел бизнес или не си водел бизнес? Реши се. Зашто лажеш сега или си лажал тогаш? Фактичката состојба е дека не си лажал тогаш. Фактичката состојба е дека лажал. Фактичката состојба е дека лажал, да. Зашто? Затоа што кога стануваш советник за енергетика, а после тоа и член на надзорен одбор на ЕЛЕ. И имаше една друга лага, која што ја кажа и морам да ја искоментирам, а тоа е дека он бил повикан од страна на Никола Груевски да му биде советник. Кој имаме и тоа видео? Се имаме, да. Спремно. Е, па и за таа лага ќе коментирам за да кажам кој човек го набута Мицковски кај Груевски. Кај Груевски, да. Што ја знам точно, изворно ја знам приказката. Во 2014 на идеја на Мицковски се формира компанија за да не треба Елем да купува струја преку тендери и од други фирми, преку други посредници, прават фирма една во Македонија, една во Србија. На идеја на Мицковски. Демек, да не правеле провизии другите. Не, достануеле парите тука. Добро, легитимна идеја, оке. Прават фирма. У таа фирма се и Сања Божиновска, и Гордана Кочевска Димитриевска. Ја прават фирмата и почнуваат да купуваат струја за Македонија преку оваа фирма. Малце поработе таа фирма и ја затвори. Тогаш се направени пари. Тогаш ги има направено големите сделки. Стотици милиони. Не се стотици милиони, но се околу, сигурно, на годишно ниво, околу 3-40 милиони поминале преку тие фирми за купување на струја. Тогаш да, се направени големите сделки. Е сега. За да потпише таа фирма дека ќе набави од Руднап, кај што Сања Божиновска е директорка на производство, на продажба, Мисковика баци рака овде ка 15% и ја ти го давам тендерот на тебе. И таа фирма,
која што ја формира он со Сања и со Гордана, набавува струја од Руднап, преку фирмата нивна ја продаваат на Елем и 15% договорени. Е, се рачунете, од 1 000 000 евра набавка на струја, 15% се 150 000 евра. Тука се направени парите. Потоа станува надзорен, па станува генерален директор на Елем. И Наталија му беше советник. Се прослави. Да, се прослави. Се прослави, што му бе в сърт. Да. Е. Значи, тогаш се направени големите пари. Тогаш заработил он. Да, точно. Терал бизнес. Ама овој бизнес го тераше. Значи, има фирми... Заработил на грб на граѓаните. На македонска фирма, представништво во Србија. Во Србија представништвото добива насока да, нели, да потпише договор со Руднап. Предходно Руднап ги има добиено плановите за производство на Елем за целата година. Руднап си ги резервира тие денови со струја, за да нема друг конкурент да се јави у таа фирма. И вика, ое, ве ти обезбедено, 15%, 20% целата набавка. Преку оваа фирма што имаат направено, Елем купува од оваа фирма, оваа фирма купува од Руднап. И да, тогаш ги има заработено тие пари. И тогаш и ВЦ Шафхаузен и тие други салтанат. А Руднап Македонија е затворена затоа што должи пари за данок на државата. Е, милионски суми. Николовски, да, пред две години, кога... инаку само да докажа. Кочо Ангјушев, во тој период, освен што му е колега на факултет, е и директор на производство на Елем. Значи, поглавен од генералниот директор у Елем е директорот на производство. Затоа што ако каже директорот на производство нема доволно струја произведено, Елем мора да набави од странство. Не, не, не. Директорот на производство вика, следнат, за следната година, например, за 2025-та, ке ни треба, планираме. Толку да се произведе. Тој ден толку да, од рек, тој ден после... толку од хец, да, тој ден толку од тец, тој ден толку од ваму, од таму, од соларни капацитети, ветерни капацитети, да. И вика, на тој ден ке ни фали толку струје. Добро. И тоа е за цела година. План. Е, сега, тој се ревидира може, на пола година, да, се ревидира, ама тој се прави ноември. У ноември за следната година се прави. Му го даваш на генералниот директор, му го генералниот директор на владата. И трети четворица го има тој план. И овој пошто го знае планот за идната година, седнува со тие, како вика оној од Руднап, газдата? Хамович? Вук Хамович. Со Вук Хамович и му вика на Вук, слушај, е, ајде, планот. Вуче. На 1 јануар, на 8, на 12, на 18, на 3 септември, на 5 јуни, нова, ќе треба да се купува струја од токави количини. Те, овие струи, резервирај ги. Овие денови, ти. И он ги резервира. И он му вика, ќе ги купиме од тебе, пошто ако, ако Руднап ги има резервирано, друг не може да ги резервира. Он ги резервира, и на тој ден, фирмата нема од кој друг да набави, затоа што само Руднап ги има резервирано, фирмата ги набавува од Руднап, толку и толку пари, Елем плаќа на фирмата, фирмата на Руднап. Он у средина. Сваќа да го е шемата? Да. Е, од таму се направени тие пари. Прашањето е зошто лажеше дека он не... во интервју пред две години на еден, он вика, ја не сум правил бизнеси, тоа е сега вика, не сум правил бизнеси, а ваму си правил бизнеси. Тоа е главното прашање дека Мицковски уште еднаш потврдува колкав лаж го е. Значи, поголем лаж го не постои. Мислам дека го надмина и Заев. Затоа што ти не може за вакви работи да лажеш, сепак пред две години беше тоа кога било опозиција, да, така? Да, опозиција кога значи кога било опозиција немал фирми, немал бизнис, немал ништо. Сега кога веќе е премиер, кажува дека имал фирми, дека е бизнисмен и како тоа тешко и макотрпно или од што е многу паметен, дошол до бизнисот или до ете, оти бил многу паметен, како дошол. Ама има и уште еден проблем. Проблемот е
човеков тврди дека инвестирал у хидроцентрали вредни 10 милиони евра. Ама... Тврди дека тргувал на берза струја во стотици милиони евра. Значи, веројатно се заработени сериозни пари. Каде се тие сериозни пари во неговата анкетен лист? Зошто ги нема? Он не може да ги потрошил сите. Треба да ги има или како заштета, треба да ги има или во недвижнина, треба да ги... Значи, сатот од 60.000 евра не ги објаснува милионите кои што он тврде дека ги заработал. Другата поента е тоа што го викаш ти, Наталија, дека пред две години тврдел дека немал никакви бизнеси и дека живеел исклучиво од професорската тука плата. Тука е патологијата да се лаже. Ама тоа цела Македонија го види. И сега сите, за да не го критикуваме, сите треба да што да заборавиме, инаку, да бидеме за, без памет. Чисто за подсетување. Лани, значи 2022, Елем набавило струја во вредност од 12 милиони евра. За цела година. Набавиле струја 12 милиони евра. За цела година. По доаѓањето на оваа влада, за 3 месеци имаат набавено струја во вредност од 10 милиони евра. За 3 месеци. И денес на отчетот во студиото на МРТВ вели подготвуваше терен дека во зимскиот период ќе биде тешка зима, ќе треба да се набавуваат поголеми количини на струја, ќе биде малку поскапо, затоа што во Украина била ситуацијата лоша, они немале струја и они ќе влечеле од европскиот пазар и затоа и они и ние ќе сме требале да купуваме. И затоа ќе била поскапа струјата. Он сега подготвува, а нашите акумулации биле на 26-27%, во ноември се очекувало да се зголемат капацитетите. Он од сега подготвува терен или алиби за ноември, декември, јануар и февруар да убие со набавка на струја од берза или од приватни продавачи. А што рече дека тие две фирми немаше и такво некоја, не сега, предходно во некој од изјавите дека беше опозиција, мислам дека кажа дека тие две хидроцентрали ги продаде. Да бе, Тони, ги продаде. Да, удалот, Лани е 23-та. Уделите тврдеше ги продаде. Дека ги продал, да. Парите не знам кај отишли. Е, сега не ги спомна дека ги продал. Не спомна. Апсолутно, да. А и тие пари, да, ако ги продал, треба да знаеме, односно треба да се евидентирани. Ќе се видат на имотен. И пази, пари, каде не... оваа година, за 3 месеци, ако ги продал. Последниве 3 месеци имаат набавено струја за 10 милиони евра. Значи, да повторам, Лани Елем набавиле за 12 милиони за цела година, овие за 3 месеца за 10 милиони имаат набавено. И да подсетам, берзанските цени, за деновите кога они купувале струја. Берзанските цени на Хупекс, бидејќи ние по таа берза се раководиме, биле 85 евра, 83 евра за мегават час, биле 75 евра за мегават час и така натаму. Реков минатата емисија ќе ги извадам, заборев. А кај нас ги купувале по цени од 125 евра, 130 евра, 140 евра, 110 евра, 105 евра. Во денови, кога биле на европската берза, на унгарската, таа една од најголемите, кога биле 75, 85, 90 максимум. Таа е за југоисточна Европа. Значи, они ставале 30% маржа плюс на цените кои што биле од берза. Ако биле 90 евра, 95, они ставале 140 евра. Ако биле 85, 125 евра. Ако биле 75, 105 евра. И ја купувале оделе. Види, он, сакајки или не сакајки, тука веќе треба да има одговорност. Затоа што треба да се види кога он тоа го правил, кога ги знал сите работи, дали кога бил директор на Елем, дали тука имал исто влијание со фирми, може би и да не се воделе на негово име, ако имале некоја блиска врска или блиски релации со некој, исто така, нели ти како директор на Елем не смееш тоа ни да помислиш по закон. Значи, он треба да се казна. Да. Има еден кол. Затоа што има многу кривични, еве се водат постапки за Филип, ме подсети, Филип Петровски, да го поздравим, пошто и он гледа. Ме подсети, па има многу луѓе кои што за Скопје 2014 уште се позатвори.
Не се по затвори, ама се по добро ден или по рочишта, да. Се исто. Има некои кои што мислам да ги се обвинати. Па некои излежа, да. Осумничени, осудени. Па повторно враќање. Ајде да видиме. Значи не може него да го амнестираме од се. Не, сам се плетка, сам се плетка во пајажината. И сега ние ако сме некоја нормална држава, се ова што го кажува и се ова што го споредуваме, треба веќе да некој од органите сериозно да се занимава. Никој не ме занима. Тоа е проблемот. Диме да му одговорам, вели Инфомакс да прашам што ви ова напишано повратна средства, вака. Повратна средства потрошени на прашањата за Мицкоски. Значи овдека доле има собираме донации и тоа е процент на тоа колку донации сме собрале.